зголемување на искористеноста и подобрување на перформанцијата на системот, имаме вградено систем за промена на брзините, кој е во суштина е вграден во самото тркало, односно во самото тркало има три брзини како на класичниот велосипед, кои се менуваат без притоа да е оптеретен, без да е изложен на надворешни услови самиот. Како идеја најпрво започна од тоа кога согледувавме актуалната ситуација и фрустрацијата од самото загадување. Од ден во ден гледаме дека загадувањето, впрочем, не го снемува. И самото тоа што сме студенти на машински факултет Скопје, сакавме да превземеме нешто, да подобриме целата ситуација, да имаме допринос кон овој горшлив проблем со кој реално не е така лесно да се справиме. Овој велосипед како примарен фактор кој треба да го напоменеме е вградените проактивни филтри на самите тркала. Овие филтри PM10 частичките. Овие... И сите други, но во главно PM10 частичките, кои се најголем проблем. Да. И најштетни частици всушност во загадувањето на воздухот. Е сега дополнително тоа овој... Олеснителна еколност е електричниот погон. Да, погонот на електромотор. Самите филтри не представуваат дополнително обтоврување, а при тоа не трошат од електричната енергија и може да се монтираат наречи со секој велосипед. По самата кутија која гледате на волана, која понатаму има дополнително оптимизирање од оваа фаза што е сега, има вградено читачи на картичките, слично како што се оние во ЈСП, па понатаму можела интеграција со телефон и отчитување и сето тоа. Со тоа се отклучува вграден механизам кој е вграден на секој велосипед и всушност овозможува користење. Доколку е во зона каде што има поголема фреквенција на раздвиженост на луѓе, поголеми се шансите дека откако јас ќе го оставам велосипедот, некој друг ќе го земе за брзо време и ќе го користи. Со тоа се зголемува искористеноста на системот, меѓутоа не сакаме да отстраним опцијата доколку некој му е потребно да стигне поблиску до неговата дестинација, да се ограничува на станиците или на зоните со голема раздвиженост. Што повеќе се користи, со тоа се намалуваат автомобилите, се намалуваат, со тоа се зголемува и прочистувањето на воздух. Самиот велосипед како велосипед го прочистува воздухот со тоа што не се загадува со возење на автомобили, а нашиот плюс има проактивни филтри кои дополнително го прочистуваат воздухот при возењето.